Блажева Дијана и прашува што мислиш за UN диетата и дали ја препорачуваш. Дијана, немам некое добро мислење, ниту па ја препорачувам, од причина што UN диетата, во самата диета ти пишува дека трае 90 дена. И самиот факт дека пишува дека трае 90 дена, по мене е непотребна и нелогична, затоа што ако се работи за добра исхрана, за добар начин на живот, би требало да ти пишува практикувај го ова до крајот на животот. Од друга страна, делењето на протеински ден, на воден ден, на јаглехидратен ден нема логика, од причина што нашето тело не побарува само вода во одредени денови, не побарува само протеини во одредени денови. Значи, за да функционира оваа машина и да сите метаболички процеси се оптимални и во добар баланс, тоа значи дека се потребни сите хранливи материи, вода и кислород. Никој од нас не става ден без кислород. Така да, по мене тоа е буквално глупост. Знам дека можеби ти дава резултати и многу луѓе ја користат, но тоа е на краток рок, затоа што најчесто после тие 90 дена, веројатноста дека ќе се вратат на старите навики е голема.